почитувани дами и господи. Денес одбележуваме 118 години од еден од најтажните денови во македонската историја, од оној 4. мај 1903 година во кој загина апостолот на македонското револуционерно движење Гоце Делчев. Настан кој одекна како гром од ведро небо и низ македонските села и градови, но и на страниците на европските и светските вестници и списанија. Згаснувањето на животот на најголемиот македонски син ја зави татковината во црно, а македонската почва беше натопена од солзите на младо и старо. На младо и старо, на машко и женско, на сите оние кои будни сонуваа за ослободување од петвековното отоманско робство, а токму во ликот на Гоце Делчев ја гледаа најголемата можност тој нивен сон да се претвори во јава. Визијата на Гоце и македонскиот сон беа прекинати во селото Баница токму на денешен ден, пред еден век, една деценија и 8 години, но и по толку време болката предизвикана од големата загуба се уште пече и боли. Така ќе биде и во иднина, затоа што за Делчев никогаш ќе нема заборав. Тој секогаш ќе биде спастрен во најубавото место од меморијата на нашиот народ, а напишаното во таа меморија и понатаму ќе се пренесува од колено на колено, од генерација на генерација, од татко на син, од дедо на внук. Многу пати сме имале поводи да зборуваме за животот и револуционерното дело на Гоце Делчев, за сите негови животни епизоди од исклучително краткиот, но богат животен пат. Од Кукуш, 1872 година, до Баница, 1903 година. Но колку и да зборувам, секогаш има уште многу што да се каже за него, затоа што Гоце е приказна сама за себе. А таквите приказни никогаш немаат крај. И колку и да мислиме дека тој крај е 4. мај 1903 година, сваќаме дека Гоце и по тој датум продолжува да живе. Тој живее и до ден денешен, а ќе живее се дури е жив споменот за него, се дури постоиме како народ, за да ја раскажуваме вистината за него. Имајќи го предвид денот во кој одбележуваме 118 години од погибието на Делчев, нужно би било да се подсетиме на нешта кои се важни за одсликување на злокобниот чин на неговото убиство, но и на настаните кои му предходеле на тој 4. мај 1903 година. Имено, на почетокот од мај, Гоце Делчев вешто камуфлиран се упатил на Конгресот на Серскиот округ, кој требало да се одржи на 6. мај во селото Ловча. Меѓутоа, турската власт веќе одела по неговите стапки. Тој ни на сон не можел да предпостави дека врховистите веќе го предале на османлии. Вечерта на 2. мај, Гоце пристигнал во Баница, каде се нашол со своите блиски соработници Димо Хаджидимов, Димитар Гуштанов, Ѓорги Бродалијата и други. Во меѓувреме турците го опколиле селото, а во раните утрински часови на 4. мај Гоце и неговата придружба биле известени за тоа. Се обидувале да го спасат селото и настанала голема борба во која младиот Делчев го загуби својот живот. При застанувањето за полнењето на пушката, Гоце бил погоден и паднал мртов врз својата пушка. Гоце бил погоден и паднал. Така бил опишен крајот на најголемиот македонски јунак, кој несомнено бил најбараната личност од страна на Османлијското царство. По загинувањето, Гоце Делчев бил погребан во Баница. За по цели 20 години, во 1923 година, неговите посмртни останки да бидат пренесени во домот на Илинденската организација во Софија. Во 1946 година, костите на Делчев од Софија се пренесени во Скопје и се положени во дворот на црквата Свети Спас, кај што и ден денес почиваат. Интересно е тоа што на тој пат посмртните останки на Гоце Делчев биле најпрвим преку Петрич
донесени во Струмица, а дури отпосле во Скопје. Годинава ќе одбележиме значаен јубилеј, бидејќи се навршуваат 75 години од положувањето на посмртните останки на Гоце во неговата сакана македонска земја. Ете, тоа се фактите кои зборуваат за настаните поврзани за денешниот кобен ден од пред 118 години, како и за нештата кои се случиле пред и по 4 мај 1903 година. Овие и сите други делови од биографијата на Гоце Делчев треба да им ги оставиме во аменет и на идните генерации македонци, за да знаат како се чувале корените и како се доаѓало до слободарското сонце над оваа наша македонска земја. Многумина во различни периоди од нашата историја се заслужни за тоа слободарско сонце, но се чини дека Гоце Делчев се наоѓа на највисокото место од пиедесталот на македонскиот непокор. Токму затоа, името на Гоце Делчев и неговото дело треба да ги чуваме како наше најголемо богатство. Ви благодарам.